Не 10, туку реално од 20 до 30% треба да се зголеми цената на струјата за домаќинствата, тврдат енергетски експерти за Телма. Според нив, барањата на енергетските компании се реални поради високите цени на електричната енергија на берзите. Нивните проценки се слични со тие на регулаторна, која кажа дека пресметките кои ги достави енергетските компании без тие на Евана Хоум покажуваат дека поскапувањето треба да биде 38%. Но пресметките на енергетичарите и регулаторна не се исти, туку тројно повисоки од калкулациите на владата. Првите економски министри беа децидни дека граѓаните по нова година ќе добијат повисоки сметки за струја до максимум 10%. Јас и одавна кажа 20 до 30% е некоја можда реално зголемување во овој момент за кај нас. Меѓутоа, ќе видиме, се зависи тука владата колку ќе помогне. Очекувам да биде така 20 до 30%. Мислам, тоа ќе значи голем удар секако врз домаќинствата, не знам, може би 20%. Не можам сега вака да, што се вика, од ракав да даваме цени. За енергетичарите пак е јасно дека и да има политичка одлука, енергетската криза скапо ќе ја платат пак граѓаните. Според нив, сега го плаќаме цехот на тоа што 30 години не сме инвестирале во енергетиката. Мало покачување без субвенции од страна на владата, значи може би негативно финансиско работење на компаниите, односно нивно не пропаѓање, меѓутоа нивно економски, значи не физибилно работење без, значи со загуби. Додека пак високиот процент на зголемена електрична енергија, значи ќе значи големени трошоци за граѓаните, за домаќинствата, за стопанството. Според него, само набавките на јаглен и мазот ќе не чинат 100 милиони евра, но цената на производството од домашните енергетски ресурси е двојно пониска отколку да увезуваме. Од Иберзанската стигна и до 400 евра за мегават час. За спас од енергетската криза и државата ги активираше сите домашни капацитети. Покрај рек Битола и рек Осломе од пред неколку денови во погон е еден блок на ТЕЦ Неготина. Но извори од енергетските компании за Телма потврдуваат дека Осломе веќе неколку денови не произведува струја. Од ЕСАМА пак уверуваат дека се тече според планот. Сите капацитети работат согласно планот за производство, според кој се вклучуваат и запираат наизменично од различни причини поврзани со конзумот или планскиот ангажман на капацитетите. Планот за производство според конзумот на Евана Хоум предвидува зголемено производство во јануари и февруари 2022 година. Енергетските експерти се децидни дека само домашното производство на струја во моментов е единствен спас за ублажување на последиците од енергетската криза. Очекуваат дури мај и јуни идната година да се стабилизираат цените на светските берзи, но предупредуваат дека и тогаш цената нема да се врати на нивото од пред кризата. Инаку регулаторна наредната недела ќе почне со пресметките, а конечната одлука за колку проценти ќе се зголеми цената на струјата за граѓаните од 1 јануари ќе ја соопштат до крајот на месецов.